Непотизмот во државните и јавни институции не е ништо ново кај нас, но тоа само покажува дека државата сѐ уште нема систем да се бори против вработувањата на роднини на функционери, вели за Еден ТВ аналитичарот Миша Поповиќ од Институтот за демократија, коментирајќи го отворањето предмети од Антикорупциската комисија, која вчера објави дека утврдила постоење непотизам во девет случаи од првите 18. Смета дека појавата е симптом на лошо управување, која покажува дека институциите не успеваат да се заштитат од приватниот интерес на поединци. Многу конкретно е одредено, на пример, во огласот за вработување, типот на образование, кое што може да преферира некаков кандидат. И тоа више ви кажува дека огласот е наменет за некого. И тоа не може да биде резултат на неажурност, туку е резултат на некаква намера, односно предодреденост дека некој треба да биде, конкретно лице треба да биде вработено и тоа е сега, тие случаи треба да се затворат од страна на надзорните тела во рамките на институциите. Тоа е некоја втора порака која што Антикорупциска вчера ја испрати. Меѓу предметите за непотизам, сомнежи за директно влијание има во случаите со вработувањето на сестрата на министерот за економија Крешник Бектеши во МЕПСО, кој денеска изјави дека ќе плати казна, бидејќи не знаел дека сестра му не ја сменила адресата на живеење. Комисијата ќе поднесе прекршочна постапка поради неизмена на живеалиштето, а не за самото вработување. Законите предвидуваат дека требало да се пријави вработувањето, но јас тоа не сум го знаел. Генералниот секретар на СДСМ Александар Кирацовски, кој исто така се најде на тапет од Антикорупциска за непотизам, се огласи со статус на Фејсбук во кој најави дека по заклучоците на антикорупционерите од работните места ќе се повлечат неговата сестра Мирјана Јосифовска во Централниот регистар и мајката на неговата сопруга во Државничкиот ученички дом Мирка Гинова во Битола. Таткото на мојата сопруга Борис Поповски веднаш го повлече својот ангажман како аналитичар преку Агенција за времени вработувања, напиша Кирацовски. Од работното место, кое нема никаква поврзаност со непотизам, се повлекуваат и мојата сестра Мирјана Јосифовска и мајката на мојата сопруга, по нивна волја, како нивна лична одлука. Привилегии, партизација и непотизам не се вредности на СДСМ, не се ниту ќе бидат мои вредности. Премиерот и претседател на СДСМ Зоран Заев пак ја искористи синоќешната трибина во Прилеп да побара одговорност од функционерите, а од нивните роднини да се повлечат од работните места. Директно наредба испраќам до сите. Веднаш да се повлечат од работните места кај што се. Директно, таму, само така ќе функционира системот. Иако Заев уште во февруари најави дека ќе бара одговорност од функционерите, доколку од страна на сите надлежни институции се докаже дека имало вмешаност или влијание при вработувања во државните институции, антикорупционерите сѐ уште отвораат предмети поврзани со непотизам, а јавноста сѐ уште очекува одговор и ажурност од државните функционери.